За една минута, почитувана Зоња Нола, овој закон е во рамките на Уставот и не е вистина дека станува збор за нешто максимално. И многу е значајно да престанете со оваа пропаганда дека е ова противуставно. Ова е прво. Второ, значи е многу значајно да ме разбирате во мојот говор, кога зборував за саботажа, не зборував за ВМРО, но кажав за сите политички партии, албански, ВМРО, СДСМ и за сите зборев. Ако навистина вие како ВМРО се грижите за сите етникуми во државата, да го смениме уставот, да го смени унитарниот карактер и да биде Македонија држава на сите граѓани на Република Македонија. Ајде да го смениме уставот и после сите граѓани да бидат рамноправни и да не, ако навистина се искрени во овој правец.